Сантиметри фалат за површинскиот слој да премине на преливо најголемото акумулационо езеро во источниот дел на државата, браната Калиманци. Состојбата под контрола засега ја држи само фактот дека постојано се испуштаат од 16 до 18 метри кубни во секунда за потребите на хидроцентралата за производство на електрична енергија. Во изминатите денови и ноќи во водостопанство Брегалници и другите надлежни служби постојано се на штрек во случај на силни порани дождови и излевање на реките за да се интервенира со цел да се спречат поголеми катастрофи. Инаку засега во функција е само десниот магистрален канал кој дистрибуира вода за водокорисниците во четирите подсистеми, првенствено за наводнување на оризиштата. Левиот магистрален канал се уште не е ставен во функција, иако се планира преку него да се овозможи наводнување на земјоделското земјиште во Винничко, Зрновско и Чешиново, Облешевско. Истовремено, поради поволната хидролошка ситуација и влагата во почвата, засега другите култури немаат потреба од интензивно наводнување, тоа штеди огромни количини акумулирана вода која ќе биде добро дојдена во случаи на поголеми сушни периоди.